Со одлука на регулаторната комисија за енергетика од полноќ малопродажните цени на бензините Евросупер БС95 и Евросупер БС98 се намалуваат за 0,50 денари и ќе изнесува 48 денари за литар, додека цената на Евросупер БС98 ќе изнесува 50 денари за литар. Малопродажната цена на Евродизел се намалува за 1 денар за литар во однос на малопродажната цена утврдена со одлуката на 30 март 2020 година и ќе се продава по цена од 45 денари за литар.